Тоа е гробот на синот од Калуѓерот. Го закопа тука,
a to je ostana da žive sam v manastiru. Ni sonceto povjeće ne je crveno kako što veće. Priroda. Пред некоја ноќ, на два пати слушнав крикови од жена. Кај нас, в село? Со години се кажува дека ноќе се слушале врисоци на жена. Пред некој месец, некој ловџија останал да преночи во манастиров. Па и тој кажуваше дека ноќе го разбудил врисок на некоја жена. Стара иконава. Од 15 век. Председателе! Председателе! О! Председателот на борците. Нешто се случило в село. Onaj budalion, angele naš, a ги откопал сите гробови од црквата на сега да има само коски и черепи. Полекаде, како тоа ги откопал гробиштата? Така, ниту еден гроб не е знав. Сите мртви се откопани. Како тоа? Откога се постра работата со систем, нели одлучили нас останокот на будалион ангелета милом или силом да му ја заеме петокраката од капа? Јас после долго време и напор успеав да му ја земам. А тој пак сега заинајат на то, ги
откопа гробиштата. И сега тебе, како председател на местната заедница, ти вика долу село. Да му објасниш на селаните и да ја свршиш работата со ангелета. Бундата и пушката. Ангеле! О, ангеле! Престана да копе. Ангеле Златен, јас сум председателот на местната... Ето краката на ангелите каде? Ја запалив. Ја запали? Е, сега можеме сите да му се подржиме на ангелите за мочалот. Ангеле! Абе, сите ќе не испотеба. Нема. Мора да е во местната заедница. Брзо, по мене! Брзо, мора да е во местната заедница.